Со појавата на пандемијата и тоа како наситени се смена динамиката на живот и темпото, така што сето тоа влија и врз сите сфери на нашето функционирање и на брачните заедници и семејството. Кај оние брачни партнери кои што добро функционирале и може би зафатеноста и обврските им правеле да имаат, да немаат толку слободно време да се посветат еден на друг, короната баш добро им дојде. И да имаат време што повеќе да се посветат еден на друг. Меѓутоа, кај оние брачни партнери кои што имале несогласувања и зафатености, обврските ги правеле да им бидат еден начин на бегство од брачните несогласувања, короната им дојде како еден вид на удар, каде што се почесто сме во домовите и ќе има веќе се поголем број на несогласувања во брачните заедници. Брачните несогласувања, за жал, се зголемени периодов. Со појавата на пандемијата од COVID-19 бележиме сите ние и неформално во нашето обкружување, но и јас како психолог во работа со клиентите и неформално добивам информации дека се почесто се зголемени несогласувањата. За жал е зголемено и семејното насилство, оно што јас го имам како информација дека не само кај повеќе кратните семени насилства, нели кога имаме во едно семејство историја на семено насилство, може да се случи нели да има семено насилство во овој период, меѓутоа бележам информации дека се случува и за прв пат, што навистина ми е жал бидејќи самата нетрпеливост, неизвестност, вознемиреност и безбројна емоции, екзистенционални проблеми и стравови доведуваат партнерите да бидат се понетрпеливи еден со друг, па дури да се случи и семено насилство. Меѓу несогласувањата кои што се појавуваат и проблемите кои што потекнуваат такви несогласувања се голем дел во однос на ситуацијата, неусогласеност на ставовите на партнерите во однос на почитување на мерките. Како пример би дала доколку еден од партнерите нели повеќе се придржува на мерките, а другиот е некако наводно поопуштен, тоа може да биде основа за конфликт помеѓу партнерите. Исто така околу доколку во семејството или во бракот има деца, несогласување околу воспитните стилови. Односно, нели, пак ќе дадам еден пример, доколку детето претходно одело во градинка, а сега веќе е заедно со еден од родителите. Другиот родител кој што е на работа може да се случи нели да е изненаден од односот кој што го има родителот со детето и начинот на кој што се воспитува. Остануваат исто така несогласувања во однос на надворешните влијанија или влијанијата на поширокото семејство. Но тоа е проблем кој што и претходно се случувало, па така и за време на пандемијата. Меѓутоа, брачните заедници кои што се посилни и каде што има поголемо разбирање и поддршка, веројатно ќе најдат начин да станат имуни на тие влијанија од страна на поширокото семејство. Подразбирам нивните родители или роднини, пријатели и така натаму. Во однос на моите препораки и совети, како полесно да го издржиме овој период на седење дома заедно со партнерите и со семејството, би кажала дека како и претходно, така и сега, треба да наидеме на одредено разбирање, поддршка, почитување и љубов.